Предлагачот на законот во овој случај Министерството за труд и социјална политика во петок во пократка постапка се обидува да протурка закон во кој лица да со попреченост би ги ставило во уште неповолна положба, условувајќи ги со парични надоместоци, а истиот не земал во предвид оваа категорија граѓани дека не се ослободени од партиципација при болничко лекување, иако во меѓувреме владата донесе одлука за поскапување, тоа е за покачување на партиципацијата за 50%. Со надоместокот за попреченост, познат како додаток за мобилност кај лицата со хендикеп во висина од 7000 денари, социјалната инклузија не постои за лицата со попреченост и нивните семејства. Социоекономскиот статус на оваа категорија на граѓани е многу низок, ангажманот на институциите е недоволен, не постои меѓусекторска соработка меѓу институциите, а социјалната заштита е минимална. Предлог законот за социјална заштита има одредени неправилности и ограничувања, условувања, тоест за користење, поддршка и помош, со што уште повеќе ја влошуваат социоекономската состојба на лицата со попреченост и нивните семејства, но и ненамерно ја потикнува потребата од сместување во институции на лицата со попреченост. Клучната цел на промените кои ги бараме е можност за достоен живот. Министерството, тоест предлагачот на законот, да направи цена на чинење, тоест да го земе фактот, бидејќи лицата со хендикеп, за разлика од своите граѓани кои се без хендикеп, имаат поскап живот и тие 7000 денари воопшто не ги задоволуваат стандардите за достоен живот, бидејќи повеќето од нас, пола од овие 7000 денари ги трошиме за лекарства, редовни медицински прегледи со партиципација, и поради непристапната инфраструктура, приморани сме да користиме такси или да ангажираме возила за останатите давачки кон државата. Исто така не сме ослободени од ДДВ, плаќаме комунални сметки за храна која препорачуваат лекарите, ни оддалеку не можеме да си дозволиме. Со ова цениме дека предлагачот на законот не создава услови и средина, не водејќи сметка за заштита од исклученоста и не борејќи се против сите форми на дискриминација. Затоа апелираме до пратениците кои што во петок ќе го имаат предлог законот, од сите политички партии, да ги земат во предвид нашите забелешки кои уредно им се доставени и истите да ги предложат како амандмани до предлагачот на законот и кој на истата седница би ги изгласале. А тоа дека државата нема пари, не го прифаќаме како оправдување. Државата има пари и е должна да обезбеди живот за сите. Доколку нашите предлози не поминат на седницата, тогаш Македонија ќе докаже дека е дискриминирачка држава по основ на хендикеп, каде оваа група граѓани не ги уживаат сите бенефити како останатите своји сограѓани. Ние разговаравме и значи предвидено е, не исклучуваме можности за протести. Така да, за да се слуша нашиот глас.